Високи температури и сончевото време со појава на јужен ветер ќе се задржат денеска и утре. Во источниот регион дневните температури ќе бидат во интервал до 25-тиот степен. Пад на температурите и делумна промена на времето се очекува веќе во недела, кога во делови од државата ќе има и појава на краткотрајно невреме. Веќе во недела ќе имаме пад на дневната температура, ќе имаме локални врнежи од дожд, проследени со грмежи. Оваа нестабилност се очекува во источните делови од земјава, додека во понеделник на повеќе места ќе биде нестабилно, со пороен дожд, грмежи, засилен ветер, локално и во форма на краткотрајно невреме. И во понеделник дневната температура ќе биде во опаѓање, за вашиот регион околу 15-16 степени. Но веќе од наредната недела, односно од вторник, се очекува драстична промена на временските услови. Температурите од 25 степени во сабота ќе паднат на само 7 степени во вторник. Ќе има врнежи од дожд, а на планините врнежите ќе бидат од снег. Позначително опаѓање и позначителна промена на времето се очекува во вторник. На дневната температура некаде до седмиот, осмиот степен, ќе имаме локални врнежи од дожд, а на планините од снег. Во среда и во четврток ќе имаме постудени утре, утринската температура ќе се спушта под нулата, околу минус третиот, минус четвртиот степен, а веќе од среда дневните температури ќе бидат во постепен пораст. Кон крајот на наредната недела температурите ќе бидат во постепен пораст, но нема да бидат високи како сегашните. Во првите 15 дена од месец март температурите беа над просекот за овој период од годината.